Не се вложува во нешта. Политиката, парите кои што ние ги даваме како данок, не се вложуваат во нешта кои што ќе придонесат, ете, еден вид заштита. Наместо да се инвестира во компании кои што најчесто се инвестира во странски компании, каде што луѓето влегуваат во нив, обичните граѓани, и стануваат зависни, како, не знам, Johnson Matthey, некои слични фирми кои што ги прават зависни, влегуваат во зло и се инвестираат уште повеќе такви фирми и на тој начин потоа политичариве се фалат со сите тие фирми, а всушност сето тоа е дел од зло и инвестирање на пари во нешто што реално е зло, нешто што ќе донесе само повеќе материјализам и повеќе ќе го вовлече општеството во злото. И потоа кога ќе дојде кармата, кога ќе дојде отплатата на сметките на планетата Земја, како вакви случаи, немаме пожарникари, немаме доволно услови за тоа да се, нели, регулира, да се изгаснат, значи да имаме капацитет, кадар кој што ќе може да биде и обучен, но и спремен со сите материјали, превозни средства, не знам што имаат таму они како ресурси за гаснење на пожари и други слични несреќи и природни катастрофи. Немаме, не можеме да се справиме затоа што државата ги вложува парите, буџетот во погрешни нешта. Да не зборуваме сега во тој аспект колку сето ова што се случува, нели, е последица на неосвестеноста на луѓето и на наша карма. Меѓутоа, веќе кога сме кај тоа, ти треба да наоѓаш начини да се справуваш со предизвиците кои што, ете, минатото лето ни се случуваа. Значи, ова се нови пожари, нови искуства кои што веќе ги знаеме од претходното лето. Значи, ти веќе ако си имал искуство од лани, ти треба да бидеш спремен да создадеш услови за да може државата да се спаси. Ама злото не го сака тоа. Злото многу вешто ги манипулира ваквите водачи да одат кон погрешни насоки, кон погрешни инвестиции, кон погрешни избори кои што само повеќе ќе го вовлечат злото во општеството, а не да го намалат. Затоа што тие не се верници, тие не се библиски ориентирани, тие не се свесни за Бог. Гледате, мислат дека тоа е животот, она што го гледаме. Значи, постоиме како што постоиме, си имаме еден живот и ќе си правам што сакам јас, тоа што мислам дека е правилно и мислам дека со поголем профит и поголеми инвестиции јас ќе донесам многу поголема хармонија во општеството. Уствари, ти си ја згрешил работата ептен. Затоа што колку што повеќе инвестираш во материјалистички компании, толку повеќе злото ти егзистира. Затоа имаме толку прекршоци во сообраќај, толку несреќи, затоа што луѓето не се свесни дека злото ги води. Злото им го уништува животот со тоа што ги тера и кон алкохол, и кон бегство од проблемите, брз живот, несмирен духовен живот, брзање, хаотично живеење, кое што гледате еден момент и толку е, значи да крене на 120, 150 во сообраќај, му излезе некој во пресрет и толку ти е животот, или во затвор, или ќе си плаќаш казна. И тоа е една друга гранка на злото, каде што ем ти егзистирам, значи ем политичариве го вовлекуваат злото, ем луѓето го поддржуваат, ем злото мести сплетки да те докрајчи во такви, да речеме, ситуации, сообраќај или тепачка или нешто, и буквално да си го уништи животот. Ете, тоа е целата суштина, тоа е последицата на човекот кој што е одвоен од Бога. За жал, за жал.